Претседателските избори 2023 во Туркија ќе се одржат наскоро. Ова се петте клучни работи кои треба да ги знаете за главниот опозициски кандидат Кемал Киличдароглу. 74-годишниот лидер на ДЖХП е дел од турската политика од 2002 година, кога беше избран за пратеник на општите избори во земјата. Сепак, сега за прв пат ќе се кандидира за претседател. Киличдароглу се проби со кандидатурата за лидер на ДЖХП откако во партијата изби скандал со видеоснимки. Киличдароглу беше избран за партиски лидер во мај 2010 година. Под негово водство ДЖХП учествуваше на три општи избори и на едни претседателски, но не успеа ниту еднаш да победи. Пред подемот во политиката, Киличдароглу беше најпознат како генерален директор на Установата за социјално осигурување, функција која вршеше од 1992 до 1999 година. На општите избори во Туркија во 2018 година, Киличдароглу ја формираше Националната алијанса заедно со лидерката на опозицијската партија Мерал Акшенер, како одговор на формирањето на Народна алијанса од страна на партијата АК и МХП. Во февруари 2022 година, коалицијата се зголеми. Шест лидери на опозициски партии, Акшенер од партијата ИИ, Ахмед Давутоглу од партијата Гелеџек, Али Бабаџан од партијата Дева, Темел Карамалоглу од партијата Саадат и Гултехин Улусај од Демократската партија, официјално ги здружија силите за да станат дел од коалицијата наречена Маса за шестмина. Алијансата го предложи Киличдароглу како заеднички кандидат за изборите, откако Акшенер, која претходно ја одби кандидатурата, се согласи на компромис и се врати во коалицијата.